Распослано на двата брега од реката Пчиња, пошто го добило и името, селото Пчиња денес се вбројува во едно од поголемите, но и побогатите села во Кумановскиот регион. Датира од 14 век. Според турските дефтери со староседелци по име Босневи и исповедници, кои претежно биле населени само на левата страна од реката, сочинувале 50 семејства кои живееле во мали куќи, направени од трска и кал. Пчиња успева да ги преживее сите временски и историски искушенија и поради својата местоположба и близина до градот, станува привлечно место каде што живееле бројни генерации, кои зад себе оставиле многу успешни животни приказни. Во денешно време Пчиња брои околу 300 куќи со приближно 1000 жители, кои несомнено ги имаат сите услови за живот. Во селото има стара црква која датира од 1896 година. Се гради уште една нова црква, училиште, пошта, продавници, фудбалско игралиште, добра патна инфраструктурна поврзаност со останатите села во регионот и градот Куманово. Сите или 100% од населението се македонци од православна вероисповест. Селото се одликува со блага медитеранска клима, која по течението на реката доаѓа од Егејското море, дозволува одлични климански услови за живот. Со благи зими, прекрасни пролетни денови и топли лета, Пчиња е атрактивно место за сите, од најмалите до најстарите. Радува фактот што во селото голем дел од населението е младо, кое се задржало на тлото на родната земја. Воглавно жителите се занимаваат со сточарство и земјоделство, но има и такви кои започнале и собствени бизниси надвор од селото, но сепак домаќинствата ги водат тука и децата ги растат во оваа средина. И нашата камера при посетата го регистрираше истото. Жителите со гордост зборуваат за своите успеси, за трудолюбивоста, за своите родни ниви, за пластениците, за бујните жита, сончогледите и родните земјоделски години. Пчињани се земјоделци, но имаат слух и за модернизирање, окрупнување и европеизирање на своето производство. Млади фармери има доста, но тие не се само фармери, веќе и бизнисмени кои обработуваат над стотици хектари земја, при тоа употребувајќи најразлични модерни агротехнички мерки. Работиме околу 30 хектара земја. Имаме сега совршена механизација. Како се живее ли од земја? Добро се живее. Само работа треба. Што повише пари треба да уложиш во ова за да извадиш. Ако не ја вложиш, не можеш да извадиш ништо. Со што ви се посејани засадени ниви? Па еве, со пченка, со јачмени, со луцерка, детелина, како викаме ние во село детелина. Моментално сме на една од зад нас е една од нивите каде што се врши наводнување. Мора ли ова да се прави така? Па мора еве во времето ова кога врнеше пред тие денови многу врнеше, сега не ќе да заврне и мора да вадиме ова, се е суво. Сега продолжуваме со вадење. Ова ти се вади. Тоа натака, се вади, мора да се вади, нема друга чара. И слабо е, нема вода. Не зафркава водостопанство малку. Го молиш да ти пушти вода. И тоа. А за пари одма дојде таму пред Нова година, бара пари. Ако не му платиш, нема субвенција да ти пушти. И сега така мора да платиш. А кажи ми колку години имаш и семејство? Како е Имам семејството? 27 години, имам жена, имам дете. Тоа. Семејството од ова ли живее целото семејство? Да, од ова. Од земјоделие. Што би порачал на оние млади земјоделци, не мора да се од Пчиња, од други села, како да гледаат на работите малку во ова време? Па нема друго, ако не земеш земја, ако не вложиш, не можеш ништо да извадиш тоа. Пчиња надалеку е позната по производство на раноградинарски култури како што се зелената салата, краставицата, доматот и пиперот. Скоро и да нема семејство кое нема свој пластеник, макар и за сопствени потреби.
За ова виновна е благата клима, водата, но и вредните жители, кои не се откажуваат од обработувањето на земјата. Покрај раноградинарство, голем број земјоделци во последно време одгледуваат и други култури. Се развива производството и на добиточна храна, затоа што во селото има значителен број фарми со крави и свињи. Поучени од искуството на модерните земји, ипчињани го користат поднебието да си создадат сами храна за стоката, како што велат самите за производство на здрава органска храна. Нема подобро чувство од она да влезеш во своја бавча и да си скинеш од свој домат, вели еден од жителите. Тој е горд на своите синови, особено на помладиот кој целосно се посветил на обработката на земјата. Покрај своја земал и под закуп, купил земјоделска механизација и сега е еден од поголемите не само во општина, туку и во регионот. Од земјата може добро да се живее, но треба многу да се трудиш, да си посветен, да работиш, но и да си добар менаџер, поучуваат пчињани. Еден од средна генерација на родители што во едно време бурно проблемот што е, значи со млади. Имам 2 сина и едно керкиче. Синовите еден заврши 5 степен земјоделски механичар, моментално е професионален шофер. Вози една компанија во Куманово, кога е дома, кога не е. А постариот заврши ветерина, па беше добар вариоц, у Искра работеше у прототип, не му се допаѓа таму и последна одлука беше да биде земјоделец. Направиме фирма, сите тие законски обврски спрема државата ги плаќаме. Користиме негде околу 20 хектари земја, што е тешко во овие моменти да се снајдеме со пазар, не со друго. Со работа проблем. Сега и господот лани малце направи добро, па направи лошо. Со што е земјата? Посијана, засадена? Па највеќе работиме со жито и со сончоглед. Сончоглед за семкарите. Тука е профитабилно малце повеќе од сите други култури. За домашни работи садиме фуражни култури, патлиџан, маце, тоа е се за сопствени потреби. С пластеници пробавме една година, не оди, сега само за своји потреби. Чувавме едно 100 овци, стариот пред малку што беше дедостојан, он направи скоро 80 години, со нозете откажа и сега чувам негде 4 крави. И тука за една минимална плата да заработува детето. Воглавно, со сета овој труд, оваа мака што ја кажавте, може да се живее во село. Да. За да се преживее мора да се работи. Тоа е неминовно. Од наша страна, значи, како земјоделци, како децава, а ако се млади, они осеќаат потреба од пари. Значи, што значи? Он гледа дека треба да работи. Моментално, што е проблемот? Проблемот во Македонија. Мислам од сите странки, дали градинарство, дали пченица, дали ова, проблемот е последно пазар. Значи, ние сме да работиме, да колку може да, колку ќе вложиш, толку ќе добиеш. Приносот, значи, не е битен. Последното е битно пазарот. По мене, значи, најголем проблем е пазарот. Ако би било организирано нешто, почна Струмица, почна сега и едно, второ, од државата мора да има заштита за нашиот производ. Селскиот живот е поразличен од градскиот, но и поздрав. Во селото видовме еден куп млади и деца кои трчаа низ селото и зелените полиња. Но неуморни се и да помогнат на своите родители. Дел од нив видовме и на трактори кои од мали нозе се учат да ракуваат со земјоделски машини. Токму тоа е успехот на пчињани. Од мали нозе се учат децата да го сакаат селото, да ја работат земјата.
Покрај со земјоделие, пчињани се успешни и на други полиња. Голем број занаетчии излегле од селото, а има и професори, музичари и уметници. Голем е бројот и на младите кои се школуваат и завршуваат високо образование, но никогаш не треба да се заборави од каде ти се корените, порачуваат жителите. И оние кои заминале во денешно време се враќаат, прават викендички и во слободно време ја посетуваат пчиња. Освен типични селски куќи, тука има и многу убави модерни куќи, кои по ништо не се разликуваат од градските. Убави, уредени дворови, посејани со трева и засадени со цветиња, чистиот воздух и мирисот на реката. Се незаборавен впечаток. Пчиња спаѓа во едно од побогатите села, што е уште еден предизвик за животот тука, а тоа го одржува и селото живо, а пчињани постојано се трудат да придонесуваат и да имаат полни амбари. Така било, така и ќе остане. Согласни се и повозрастните и помладите мештани. Па моментално во село Пчиња, да кажеме, горе-доле има просперитет за живеачка. Има напредок, значи со сите услови, да кажеме, од време на време државата што ги нуди, има. Значи не е толку страшно за во село Пчиња. За во другите села не знаеме како се одвива ситуацијата, али за село Пчиња, големо село, има напредок. Има луѓе? Да, има млади, има луѓе, кој како се снаоѓа, значи се живи. Вие конкретно со што се занимавате? Јас се занимавам со паркет. Значи работиме во Скопје и така. Ја тераме работа, значи конкретно во село Пчиња, кој како сака, значи се снаоѓа. Значи има луѓе, помладите, да кажеме од мене помали, со едно 5-6 години, 7-8 години, децава сите се факултетски образовани и си бараат сами иднина, што како си ја тераат работа, значи не е запоставено село, има напредок, али очекуваме дека во некое време може дека да бидне и поголем напредок во село Пчиња. Може ли да биде Пчиња европска? Блиску до град, има младо население, има земјоделие. Да. Во село Пчиња, значи, да кажеме, сите работи може да ги има. Значи, во село Пчиња има школа, амбуланта имаше на времето, значи тоа се затвори, тоа е голем проблем за местното население во Пчиња, пошто амбулантата кога работеше во Пчиња имаше Студена бара, Вакав, Винце и Пчиња доаѓа на лекар тука. Тоа пред едно 10 години се затвора и правиме могуќности да се врати таа амбуланта, али до сега нема. Значи да кажеме конкретно Пчиња, Студена бара, Вакав и Винце што биле на времето тука, да кажеме можете да има 1300 жители. Значи тоа е за жал што така бидна работа, се отстрани тоа и моментално не се врати тоа да бидне, да се отвори за да функционира како што треба. Пошта имаме, асфалт имаме ново асфалтиран, до Куманово ние сме оддалечени 10 километри, значи тоа за 7-8 минути или за 5 минути кој како вози може да се стигне до Куманово. Значи има просперитет во село Пчиња. Има ли интерес да доаѓаат овде девојки за женидба, за мажење во село Пчиња? Има многу момци млади? Да. Има. Значи кој како... Има ли млади домаќинства? Да. Има млади домаќинства, кој како ќе си обезбеди работа, значи тоа се средува, тоа се иде во текот, како што има замислено или остварено, има. Значи не е до толку да ја отстрануваме Пчиња, да кажеме во Кумановски регион, по православно население, мислам дека Пчиња е по село трето во Кумановска општина по големина.
Ако младите вредно се трудат и придонесуваат за подобар живот, постарите жители спокојно си ги минуваат деновите во своите дворови и авлии. Со себе го носат бремето на еден различен селски живот, исполнет со мачни денови и премрежија, но и многу поучни приказни кои до ден денешен ги пренесуваат на своите синови, ќерки, внуци па и правнуци. Други биле приликите и можностите во минатото. Сега младите имаат скоро се и се им е достапно. Полека се губат оние стари, закоравени навики, кога важно биле да се слушаат по старите и не смеело да им се противречи. Но тоа и не е толку важно, вели нашиот соговорник, еден од најстарите жители, староседелец на Пчиња, кој е свесен дека животот оди понатаму и носи нови предизвици, но во сите времења важно е да се закуќи куќата, да се стане домаќин и да се гледа семејство, мудро додава 80-годишниот дедо Стојан. И јас сам тако што гледам, млад кадар, и женско и мушко, ни се жени, ни се вдава. Па тој време проаѓа више тој. Гино, изидују години више. Виднале 40 години, беќари не се жени. Па што ќе кажи у него живот? Ништо. Што ќе им порачате вие како пост? Што те ги даеш од кад не те слуша? Виж, иде, промени се, дотера се, пили се, моја работа. И што ќе командиш? Не може да командиш. Да се жени, фамилија да отвори треба. Да има деца и мушки и девојчиња, ќе биде, куќу да направи, се. А он неќе. Арно бе кој. И парно ти док е мајка и татко ти ќе те чува после, ќе се переш сам. И ту има работа. Задоволни ли сте? Јас сам задоволен. Ќерко сум да е у Бујковце, деца, фамилија, поштуеме, нема што. И син ме поштуе, и унуцу ме поштуе. Зашто ги... Колку внуци имате? Ја, унучиња имаме, 2, и 4. Во селото Пчиња има многу успешни приказни и ќе се испишуваат уште многу од младите генерации кои допрва доаѓаат. Ние ја напуштаме Пчиња сместена во котлината на реката под Бислимската клисура и од каде што дојдовме и се враќаме, по стариот пчински пат кој го добил името по регионот, реката и селото.